Факултетот за образовни науки преку својата студиска програма за историја и археологија организираше предавање за студентите на кое што слушнаа многу повеќе за гранчарството во Македонија. Предавач беше професор Гордан Николов од Музејот на Македонија. Зашто тој говореше пред студентите? Слушнете од него. Видите, преку еден интерактивен пристап, јас обидов на студентите да ми го презентирам, историјата на гранчарството, низ вековите. Меѓутоа станува збор за македонското гранчарство. Од првите форми кои што се, значи кои што им датираат уште од неолитот, а тоа се црепните, кои што спаѓаат исто така во групата на така речена женска керамика, па понатака до изработката на грчески предмети со рачно колце и до ножното колце. Значи низ еден практичен историски пресек преку стиловите на изработка на грчески предмети, јас се обидов да им го пренесам тоа на студентите, секако преку фотографија, историска фотографија, кои што се направени фотографии од 50-те години, филмови направени околу 70-те години, па се до фотографии направени кон крајот на 20-тиот век и од пред неколку години фотографии, кои што се од целото Вранешти са конкретно. Што практично се она што го кажувате и она што се податоци за гранчарството во Македонија може да каже за самата наша држава, за самиот наш народ? Па видите, откако постои човекот, откако постои цивилизацијата, постои и гранчарството. Значи, откако постои гранчарството, постои државата. Бидејќи се смета дека првиот материјал на кој што човекот му е сменил молекуларната состојба е керамиката. И дека од тогаш почнува цивилизацијата, од тогаш почнува човештвото, за човечувањето на човек. Така да ние во Македонија сме, од секогаш сме биле актуелни, низ еден широк историски дијапазон, имаме богата историја и тоа ја потврдува и керамиката, како од историските периоди, така и етнолошката керамика. Ви благодарам за разговорот. Благодарам за вниманието.